11 јуни, предвремени избори без техничка влада. ВМРО-ДПМНЕ со конкретен датум и конкретна понуда до коалицијата на ДУИ и СДСМ. Потпретседателот на опозициската партија, Александар Николовски, во гостување на Алфа порача дека тие имаат план како да ја однесат Македонија во Европската Унија, кој се потпира на три столба: национален, политички и финансиски столб. Националниот се однесува на национално издигнување на македонскиот народ, политичкиот е во насока на заштита на македонскиот идентитет и македонскиот јазик, и финансискиот е пред се напредок и бенефит на граѓаните во она што најмногу ги интересира, тоа е подобар животен стандард. Избори се потребни поради многу причини, смета Николовски, но пред се поради огромната корупција која владее во Македонија. Тој обелодени и нова афера. Јавното претпријатие Државни патишта, чиј директор доаѓа од ДУИ, склучило договор со фирма од Кичевско која треба да искешира 2 милиони евра за косење на трева, кастрање на гранки и сечење на дрвја долж автопатите. Ова е договорот кој што го објавувам вечерва и за кој што треба да се даде одговор, прво, како се стигнало до овој договор, и второ, дали најприоритетно во Македонија во моментов е сечење на гранки, грмушки и трева на патиштата, и трето и најбитно за мене, како се стигнало до сума 2 милиони и 400 илјади евра за косење на трева. Потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ смета дека кога Македонија ќе се избори со криминалот и корупцијата и ќе постави добри стандарди, тогаш ќе се сменат и работите во однос на евроинтеграциите и притисокот од Скопје ќе се пренасочи кон Софија.